дека погрешно елаборираш, И дека млажите плачат. Доста бе више, ама. Ајде, нека си направи. Ај, извини. Па ќе Овај, у суштина, немаш потреба да врзуваш социјалистичка партија преку седум брда и долини. Се знае дека е Горан близок со Мартин. Мартин го прикажавме дека е врската меѓу Мицко и Заев и треба ти е јасно како стојат работиве. И не само тоа, има обвинувања дека и Канал 5 ради, нели, позицијата на Стојменови и така натаму, исто инклинира дека, нели, се прави некоја коалиција да го поддржат Мицковски и така натаму. Има само еден проблем. Статичните телевизии, ќе почнам така да ги викам, статични, класични, застарените облици на информација, лека полека го губат тлото, го губат аудиториумот, аудиториумот се преселува на ваков начин на информирање. Добро се знае дека во Македонија телевизиите се заштита на приватниот капитал на моќни фамилии. Е, више, ако сакаш елаборација, Ѓинговци, Стојменовци, на времето Велија Рамковски и неговиот клан, но добро, тоа, нели, у конфронтација со Груевски исчезна. Како и да е, во Македонија не се правеа телевизии ради професионализам и ради информирање, туку во 90-тите се правеа телевизии да бидат продужена рака на моќници од приватизацијата, на фамилии кои што се збогатија што го приватизираа општествениот капитал, твојот капитал, мојот капитал, на сите нас, и за да се заштитат и, нели, да бидат медиумски мегафони на приватни, на тесни семејни интереси кои после тоа се испреплетуваат како интереси на политички партии или други политички групации. Тоа после се пресели и во добар дел од сајтовите. И, нели, СДСМ има една банда, Белата палата има друга банда,